Со поздравните видеа од поранешните ученици, а денеска успешни музичари, но и со музиката што ја отсвираа сегашните талентирани ученици, се одбележа крајот на уште една учебна година на Основното музичко училиште „Боро Џони“. Директорката Клара Патарова ги прочита и имињата на најуспешните во оваа учебна година, кои ја понесоа наградата „Боро Џони“, што ја финансира семејството на патронот Боро Џонов. И годинава го чествуваме нашиот патрон, но ги славиме и нашите успеси. Дека тоа е така, зборуваат и резултатите кои ги постигнавме на државниот, но и на многу меѓународни натпревари, како Србија, Шпанија, Италија. Посебно сме горди на успехот постигнат на државниот натпревар на млади музичари, кој се одржа во мај месец во Скопје, бидејќи нашето училиште освои вкупно 35 награди. И тоа девет специјални награди, девет први награди, осум втори награди, три трети награди и шест пофалници. Сумирајќи ги резултатите на државно ниво, Општинското основно музичко училиште „Боро Џони“, Струмица, постигна најголеми и највисоки резултати. Со тоа, на најдобар можен начин го промовиравме нашето училиште, но сторивме и полна афирмација на нашата заедничка општина Струмица. На концертот годинава учествуваа ученици избрани на посебна аудиција, а за крај на вечерта настапи училишниот хор. Синоќа училиштето испрати и уште една генерација полуматуранти, а на најдобрите им додели и посебни признанија.